Што за одредени историски личности пишува во македонските и во бугарските учебници по историја? Чии биле Кирил и Методиј, цар Самуил, Гоце Делчев и кои се разликите за Втората светска војна? Во учебниците по историја на двете држави има неколку спорни точки за кои Заедничката комисија за историски и образовни прашања ќе треба да најде заеднички јазик. Например, цар Самуил во македонските учебници по историја за седмо оделение пишува: При крајот на 10-тиот век Самуил се прогласил за цар. Со крунисувањето на Самуил за цар, Македонија станала царство. А во бугарските учебници пак пишува дека Самуил бил бугарски цар. Бугарското бољарство го избрал и го прогласил за цар Самуил. Самуил е представен като бугарски цар, който поема управлението след смъртта на синовете на Борис I. Според нашата нели наставна програма, лекциите, македонска средновековна држава се однесува на државата создадена од цар Самуил, инаку во терминологијата доста се користи во учебникот и Самуилова држава или Самуилово кралство. Следни се браќата Кирил и Методиј. Дилемата е на кој јазик го описменувале населението. Во македонските учебници по историја пишува: Свети Кирил и Методиј по потекло биле словени од Солун. Книгите ги преведувале на јазикот на македонските словени од околината на Солун. Во бугарските пак се наведува следното. Во лицето на кнезот Борис, пристигнатите во Бугарија, ученици на Свети Кирил и Методиј, имале достоинствен заштитник на словенската книжевност. Третиот камен на сопнување е Илинденското востание. Дали е македонско или бугарско? Македонските историчари тврдат дека е македонско. Тоа е израз на стремежот на македонскиот народ за собствена држава. Еве пак што за Илинденското востание пишува во бугарските учебници по историја. На 2 наспроти 3 август Илинден, бугарите во Битолско креваат бунт. Една од точките за дискусија е Втората светска војна. Каква е улогата на Бугарија? Во македонските историски читанки се зборува за големо бугарски претензии врз територијата на Македонија за време на двете светски војни. Македонија станала лесен плен и била поделена меѓу четирите фашистички освојувачи – Германија, Италија, Бугарија и Албанија. Во бугарските учебници пак го пишува следново. Од 19 април бугарските воени единици навлегуваат во делови од Егејска Македонија, Вардарска Македонија и Источна Србија и на тие територии воспоставуваат бугарска администрација. Во меѓувреме, Заедничката комисија за историски и образовни прашања одлучи на владите на двете држави да им препорача заедничко чествување на Свети Кирил и Методиј, Климент и Наум Охридски и цар Самуил. Работата на Мешовитата комисија продолжува.